Второлигашот Монако со амбиции за влез во првата лига има големи планови во предстојниот преоден рок, а како најголема желба се споменува името на тренерот Жозе Мориньо. Францускиот клуб кој добива финансиски инјекции од рускиот милиардер Димитри Роболовјев има намера да се врати на старите славни патеки и да стане еден од најдобрите клубови во Европа и да биде голем конкурент на ПСЖ. Риболовјев е подотвен на Жозе Мориньо да му понуди дури 14 милиони евра годишна плата за да го води тимот од кнежеството. Рускиот милиардер има доволно финансиски средства, а Мориньо би добил одврзани раце да состави тим по свој вкус. Сепак тешко е да се поверува дека португалецот ќе ја прифати оваа понуда со оглед на фактот што за него се заинтересирани и Челси и ПСЖ, а да не го заборавиме и Реал Мадрид како опција да ја продолжи соработката со кралскиот клуб. Милан е блиско до потпишување на договор со голманот на Квинс Парк Рейнџерс Жулио Цезар и негово евентуално враќање во Милано, но сега во црвениот дрес. 33-годишниот голман се приклучи на лондонскиот тим минатото лето и неговите перформанси се уште се на високо ниво. Меѓутоа тешко дека тоа ќе го спасе тимот на Квинс Парк Рейнџерс од излегување во понизок ранг на надпреварување. Цезар го врати местото на голот на Бразил и со сигурност ќе сака враќање во Италија. Цезар е пред потпишување на 2-годишен договор со Милан, вреден 2 милиони евра по сезона, што ќе биде голман број 1 во Милан, а Абиати ќе биде негова замена, додека пак Амелија би го напуштил италијанскиот тим. Играчот на Нью Йорк Никс Кармело Ентони ја заврши првата етапа од NBA сезоната како најдобар стрелец и на тој начин ја прекина доминацијата на Кевин Дюрант, кој беше најдобар во последните 3 години. Лидерот на Нью Йорк Никс забележа просек од 28,7 поени по надпревар, додека Дюрант остана на 28,1 кош. Ентони за прв пат е најдобар реализатор во лигата, откако со фантастичните настапи на последните 8 средби успеа да го помине главниот конкурент за наградата. Првата петорка во регуларниот дел ја сочинуваат и Коби Брайант од Лос Анџелес Лейкерс со просек од 27,3 поени по надпревар, Леброн Џејмс од Мајами со 26,8 и Џејмс Харден од Хјустон со 25,9 поени по надпревар. На специјална церемонија беа објавени имињата на сите нови членови на куќата на славите во NBA лигата, кои ќе бидат инаугурирани оваа година. Освен Гери Пейтон во куќата на славите ќе влезат уште и Бернард Кинг и Дон Стейнли од играчите, Гај Луис, Рик Питино, Джери Тарканијан и Силвија Хечел од тренерите, Иби Хендерсон од кошаркарските пионери од афроамериканско потекло, Роџер Браун од АБА лигата, Оскар Шмирт од интернационалните кошаркари, Ричард Герин од ветераните и Рас Граник од соработниците во NBA лигата. За прием на нови членови во куќата на славите секогаш постојат истите услови. Поранешните играчи мораат да бидат пензионирани најмалку 5 години, додека тренерите и судиите исто така да бидат најмалку 5 години во пензија или својата работа да ја извршуваат најмалку 25 години.